Zdravo! Veter Makedonom mnogo kratok. Ке се обратам до оние кои што седат се уште дома и кои што на некој начин го поддржуваат лудилото кое што не мачи. Ке ги поздравам со еден цитат од свештеник со чија што помош Хитлер дошол на власт, но потоа станал негој, не еден од неговите најголеми критичари. Прво, дојдо ја по комунистите. Не кажав ништо. Не бев комунист. Потоа, дојдо ја по социјал-демократите. Не реков ништо. Не бев социјал-демократ. Потоа, дојдо ја по синдикалистите. Не кажав ништо. Не бев синдикалист. Потоа, дојдо ја по евреите. Не кажав ништо. Не бев евреин. На крај, кога дојдо ја по мене, немаше кој да каже ништо. Многу е просто. ЖМРО. Но пасаран. Но пасаран. Да ве слуштам сите. Но пасаран.